Владата продолжува да се задолжува на домашниот пазар, овој пат за 45 милиони евра. И покрај тоа што планираше 26 милиони, Министерството за финансии денеска понуди 12-месечни државни записи во износ од 39 милиони евра или 13 милиони повеќе, како и тригодишни обврзници во висина од скоро 6 милиони евра. Веќе утре треба да се вратат скоро 32 милиони евра, а само во октомври доспеваат за враќање 121 милиони евра. Пред две седмици Министерството за финансии се задолжи за околу 57 милиони евра, а само за камати од еврообврзницата која се издаде во јануари треба да се платат 96 милиони евра. И додека експертите негодуваат зошто власта се задолжува, но парите не ги користи за капитални инвестиции, чија реализација за 8 месеци е само 23% од планираното за цела година, задолжувањата дома се случуваат на секои две недели. Аналитичарите и странските инвеститори алармираат дека владата мора да го намали јавниот долг од 48,8% од бруто домашниот производ, кој одамна надмина 5 милиарди евра, и сугерираа на владата дека и покрај тоа што не препорачуваат нови задолжувања за враќање на стари долгови, доколку го направат тоа, да биде што е можно поевтино. Владата пак донесе нова среднорочна стратегија со која самата на себе си овозможи во следните 3 години да го зголеми јавниот долг до ниво од 55% од бруто домашниот производ.